можни се избори на 5 юни? Јас сум сигурен дека ќе бидат изборите на 5 јуни. Зошто? Па, мислам дека за надминувањето на ова криза единствено решение се изборите. Од тие причини. Пред тоа мислите дека нема потреба од одложување на изборите? Мислам дека нема потреба. Сигурна сум. Кратко прашање, можни се избори на 5 јуни? Треба да има избори. Значи, секако. Мислите дека не постои шанса за одложување на изборите? Навистина, во моментот, за шансите не можам да ви кажам, меѓутоа, она е што размислувам дека секако треба на 5 јуни да има избори. Мислам дека тоа е најдоброто решение и најдобрата опција за Република Македонија, за нашата држава. Што очекувате од ДИК? Од нивниот извештај? Од нивниот, секако очекувам позитивен извештај, во смисъл дека ја заврши својата работа, своите обврски, бидејќи времето го имаше, времето е доволно и сметам дека ќе изазнат своја позитивен извештај. Можност за избори на 5 јуни? Па согласно одлуката која што ја донесе Собранието на Република Македонија, како што стојат сега работите, изборите ќе бидат на 5 јуни. Ние како опозиција и ние како дел од големата опозиција сме спремни веднаш да имаме избори, да одиме на избори да ја промениме оваа власт. Меѓутоа сепак, она што го кажавме на почетокот, поради што ја започнавме оваа работа, да има чист избирачки мисок, фер избори, регуларни избори, ние ги бараме тие избори за волјата на граѓаните да се преточи во резултат, а не повторно да гласат фиктивните гласачи. Ако власта смета дека ние ќе одиме на уште една кланица на избори, се лажи, така да денес да чекаме да заврши денот, ова може би е наш последен работен ден, што ќе донеси денот ќе видиме и врз основа на тоа здружената опозиција ќе носи понатамошно одлуки, меѓутоа можам да ви напоменам дека нашата одлука ќе биде заедничка и единствена со сите опозициони партии кои што сме во коалицијата сега заедно, која што ја предводи СДСМ. Дали тоа значи дека одложувањето на изборите сега за опозицијата не доаѓа во предвид? Значи чекаме да се изјасни ДИК. Дали се создадени условите за фер избори на 5 јуни или не се? Значи, тие се за тоа формирани, има време да го прочиста списокот. Дали одговориле на задачата која што му даде Собранијето на Република Македонија или не, да причекаме денес извештајот да го дадат тие, па врз основа на тоа да носиме заклучоци и наши одлуки. Очекувате дека ДИК си ја завршил работата како што треба? Искрено да ви кажам, по начинот на кој што тие работеа, и она кој што деновиве го гледавме, изминативе денови го гледавме, не верувам дека имаат капацитет да и дали има и мислам дека и нема политичка волја да се прочисти списокот во целост, односно нема волја да има фер избори, бидејќи власта знае дека на фер избори ќе добие катастрофален пораз. Ние како опозиција му ветивме на граѓаните дека наредните избори ќе бидат слободни, фер, демократски, без притисоци врзнив. И сега не можеме да стапуваме од она што сме му говетили на граѓаните, а јас уште еднаш ќе го повторам ставот на ЛДП дека ние сме спремни да одиме на избори во секој момент, меѓутоа редно е да се почитува волјата на граѓаните. Јас сум убеден во победата на опозицијата. Може ли се избори на 5 јуни? Секако, ние сме спремни за избори, како се со Демократски сојуз рековме дека доколку бидат исполнети условите кои што беа подпишани во Пржино, веруваме дека тоа ќе биде реализирано. Очекуваме да Државна изборна комисија денес ги излезе и званично ги соопшти какви се видувањата и докаде е работата во однос на избирачкиот список. А очекувате позитивни резултати од ДИК и дали тоа би значило дека доколку се негативни може да има да доведа до одложување на избори? Па јас не би спекулирал за тоа што сметам дека тоа е државна институција која што најсериозно си ја врши својата работа и верувам дека тоа што ќе го соопшти ќе биде веродостојно на тоа што треба да се направи. Зависи од председателот на парламентот. Ако ме прашувате дали има услови за одложување на избори, не. Може да се одложат? Сигурно со мнозинство во парламентот, како што беше закажена датата, така може да биде пролонгиран. Трабо кратко прашање.